Со Богородица стоиме под крстот. Исус го понижуваат и соблекуваат. А војниците, кога го распнаа Исуса, ги зедоа лиштата негови, ги разделија на 4 дела, по еден дел на секого и хитонот. Хитонот пак не беше шиен, туку искаен од озгора па додолу. Тогаш си рекоа да не го расипуваме, но да фрлиме за него ждреб, чиј ќе биде, за да се збидне кажаното во писмото. Ги разделија лиштата мои меѓу себе и за облеката моја фрлија ждреб. Така и направија војниците. Што може да биде повеќе понижувачко од тоа да те соблечат пред својата мајка и пријателите, а потоа и да те прикуват на крст за да умреш? Но на Исус му беше одземена облеката со причина. Се што е земно беше жртвувано од него и тој умре без ништо свое на овој свет. Неговото свето тело го откри достоинството на неговата света душа, која ја сакаше и обожаваше неговата мила мајка. Додека нашата блажена мајка стоеше пред крстот и гледаше во својот син, откако му ја соблекува облеката, таа се потсети на денот на неговото раѓање, кога тој дојде на свет без ништо. И може би се присети на зборовите од писмото кажани од Јов: гол излегов од утробата на мајка ми, гол и ќе се вратам. Господ даде, Господ го зеде. Како што му беше укото на Господа, така и станува. Нека е благословено името Господово. Нашата блажена мајка беше сведок за почетокот на земниот живот на Исус и сега е сведок на самиот крај. Соблекувањето на облеката на нашиот Господ откри дека светоста на неговиот живот не е во она што тој го добил или го имал како собственост. Попрво, светоста и вредноста на неговиот живот беа исклучиво за тоа кој е тој. А тој беше Бог во тело, Бог воплотен, второто лице на Пресвета Троица во телесен облик. Во неговото тело беше единството на Бога и човекот, и нашата блажена мајка имаше привилегија да сведочи за оваа реалност на воплотувањето за последен пат, додека Исус висеше на крстот. Таа погледна во него и го виде Бога во тело. Во нашите собствени животи мора да се стремиме да ја видиме вредноста на тоа кои сме. Премногу често паѓаме во замка да го замениме нашиот идентитет и вредност со работите од овој свет. Многумина можат погрешно да мислат: ако постигнам многу во очите на светот, тогаш имам вредност, или колку повеќе имот имам, толку поголема ќе биде мојата среќа. Мора да се трудиме да научиме поука од соголеното тело на нашиот Спасител додека висеше на крстот пред неговата мајка и пред светот. Исто како Исус, нашето достоинство доаѓа од нашето соединување со Бога. Имаме вредност, и вредност не како резултат на она што го постигнуваме или добиваме во својот живот. Напротив, имаме достоинство затоа што му дозволивме на небесниот Бог да дојде на земја и да влезе во нашето собствено тело и крв. Нашето достоинство зависи од тоа дали ќе продолжи во нас да се воплотува Бог, кој во нашите животи сака да биде жив. Размислете денес за најсветата слика што ја обожава нашата Пресвета Мајка. Придружете и се во обожавањето на светото достоинство на нејзиниот Син, Синот Божји и Син човечки.
Препознајте дека воплотувањето на Исус ве издигна на небесните височини и настојувајте да го видите присуството на Божиот Син жив во вашиот собствен живот. Моја најдрага мајко, ти застана пред крстот на твојот син и го обожаваше неговото рането и претепано тело. Ова беше истото тело што излезе во светот од твојата света утроба. Сега ова твое дете уште еднаш беше соблечено пред твои очи. Но додека гледаше во него, уште еднаш го виде она што го гледаше секој ден од неговиот живот. Го виде Бога во тело. Драга моја мајко, моли се за мене да можам секогаш да го гледам достоинството на другите, не поради тоа што поседуваат или она што го постигнуваат, туку поради тоа што се. Помогни ми да ги гледам сите луѓе како синови и ќерки на нашиот Бог на небо кој е полн со љубов. Мој Господи, те повикувам денес и секогаш да се соединиш со мене. Дојди, живеј во мене и направи го моето срце и душа, моето тело и кости постојано присуство на Твоето воплотување. Помогни ми да го видам достоинството што го добивам во животот со тоа што станав едно со Тебе. Пресвета Богородице, моли се за нас. Исусе, верувам во Тебе. Со Богородица стоиме под крстот.